бидам малку личен, со голема нестрпливост сум ги очекувал големите спортски настани, пред се Олимписките игри и светските првенства во фудбал. Нешто што како дете ми било сон да бидам дел од еден таков настан, куќата и професијата ми го овозможи. Гледате како се радуваат фудбалери кои што немаат зацементиран статус во репрезентацијата, кога ќе се видат на листата на селекторот дека ќе одат на светското првенство, како реагираат. Како мали деца се радуваат што се дел од мундијалот. Ја како мало дете се чувствував прв пат кога се најдов на едно светско првенство, кога дојдов во ситуација да коментирам едно финале на светско првенство со една страшна возбуда, знаејќи дека тоа е нешто што е многу, многу раритетно за милиони луѓе, нешто недостижно, и секогаш тоа чувство сум сакал да го споделам со гледачот, сум по природа емотивен и сакав така да го пренесам своето чувство. Си успеал. Ако тоа ти значи комплимент еден од повозрасен колега, Сте успевале, двајцата. Сте успевале и тоа колку?